Živec je audiovizualen projekt, soработка помеѓу уметничките работници Иван Чаталевски и Васко Дуковски, а како гости на овој перформанс беше мајсторот Зидар Силјан Трајковски. Проектот беше презентиран пред битолчани во културниот центар Магаза. Живец е акт на оркестрирање и отелотворување на организам кој преку абсурдност и ограничување генерира нови форми, велат авторите. Талевски е ликовен уметник од Битола кој живее и работи во Филаделфија сад, а воедно предава на Универзитетот во Филаделфија. Неговото творештво се фокусира кон изработка на цртежи, графики, слики и скулптури, кои функционираат како архив на реакции кон проблеми и феномени за кои се којдневно размислува и се труди да ги разбере. Со самостојни изложби се има представено во Њујорк, Филаделфија, Берлин, Скопје, Гевгелија и Битола. Долго време се познаваме со Васко Дуковски и разговараме околу тоа што го работиме. Заедно живееме во Соединените Американски држави, тој во Њујорк, јас во Филаделфија. И секогаш не интересира како да му дајме на некој начин мост на тоа што го работиме. Васко Дуковски е исклучително иновативен виртуоз на кларинет, роден во Охрид, а живее и работи во Њујорк. Се смета за еден од најбараните изведувачи за авангардна фристайл и современа класична музика. Се стремевме да створиме еден организам кој се претвора од едно во друго и тоа го направевме, мислам, и со звук, и со материјали, едноставни материјали. И се надевам дека публиката тоа го доживе и го осети. За техничкиот дел не би зборувал, мислам дека нема потреба и тоа беше доволно визуелно и звучно и се надевам дека луѓето ги осетија. Мислам, ја осетија таа промена, која беше претворена преку материјалниот свет и преку вибрации. Во зависност на просторот, во зависност на публиката, во зависност на локациите, времето која ќе го изведуваме. А да, имаме планови да се изведува на различни места. Не за сигурно, но дефинитивно ќе го изведеме оваа година во Филаделфија и во Њујорк. А во меѓувреме тој акт сам по себе ја менува самата природа на нештата и се стреми да ги заштити. Целта е да се создават и барат нови форми на изразување. Да соединуваме работи кои често не ги замислуваме да се заедно, во овој случај звук, трагање по нови форми на звук, и исто така начинот на самата поставка како композицијата на градежниот материјал беше поставен, и соработката со Силјан, мајсторот Силјан од Мала Преспа, каде што на некој начин три света различни доаѓаат заедно и стварате на енергија, каде што се надеваме дека публиката ја осети, каде што е една нова енергија, каде што Васко бара нов звук, јас барам нова форма како ликовен уметник, и Силјан е исто така оставен да на некој начин импровизира. Дадени се одредени инструкции, но сепак има простор да импровизира околу тоа што го работи. Така да, искуството е неверојатно за мене како автор. Ова прв пат се случува и многу ми е драго што се случува во Битола. И мислам дека е посебен настан и за сите, мислам, како автори на стројцата. И се надевам дека во иднина живец ќе си наоѓа нови форми. Силјан Трајковски е исклучителен мајстор, зидар од Пустец, Мала Преспа. Тој има изведувано градежни зафати широм Република Македонија, како што е и неговата инволвираност во изградбата на главната црква на Плаошник. Премиерата на проектот Живец беше во рамките на самостојната изложба Идејни решенија за спомен бележија на Иван Чаталевски, која беше презентирана пред битолчани во културниот центар Магаза.